Со гала концерт во големата сала на Домот на културата Ацо Шопов, утре во Штип, ќе се одбележат 100 години од изведбата на првата опера во Штип и Македонија. Станува збор за гала концерт на кој што настапува целиот оркестар на Македонска опера и балет и 10 солисти на операта кои ќе изведат популарни арии во чест на операта Паљачи, односно во чест на јубилејот 100 години опера. Во рамките на репертоарот планирани се фрагменти од операта Паљачи од Руџер Леонкавало, која во 1925 година била поставена во тогашниот офицерски дом, а сега дом на млади. Имала само четири репризни изданија. Солистите кои утре ќе настапат, има три партитури кои што ќе бидат изведени, а се од Паљачи од Руџеро Леонкавало. На денешниот прес, по овој повод, мементо за првоизведената опера даде директорот на Штипското државно музичко училиште Сергеј Михајлов, Илија Ќосески. Режијата ја изработил драматургот Душан Будимировиќ, образован во Берлин, а вокалната поддршка ја дале Пејачкото друштво Единство, со раководителот Драгомир Комарчик. Солистичкиот состав го сочинувале Андреј Щербаков, кој го играл ликот Канио, Благородна Бурева, Ристо Ѓорѓичков, Славко Нетков, Глигорие Ѓурчиски. Освен Щербаков, сите биле останати штипјани. Гала концертот ќе се одржи со почеток во 20 часот, а влезот е бесплатен. Покровители на овој јубилеј се Министерството за култура и Штипската општина.